Добро, благодарам за присуството. Имавме средба со премиерот на Северна Македонија и со министерот за правда. Зборувавме околу актуалната тема што се однесува на специјалното јавно обвинителство, поточно Законот за јавно обвинителство, кој за цел има да се инкорпорира натре во овој закон и работата на специјалното јавно обвинителство и да се формира како тело натре во јавното обвинителство. Мислиме, ние како став, како партија, мислиме дека треба да продолжи со работа специјалното јавно обвинителство, како што е формирано и за целите за кои е формирано. Со тоа предлагаме да се интервенира во закон за специјално обвинителство, во кој нема да важат роковите ниту 2017, ниту другите рокови, него да функционира како тело натре во правниот систем на државата. Тоа би бил наш предлог како Алијанца за албанците и за таков предлог спремни сме да даваме подршка. Нормално и во истиот закон треба да се интервенира во поглед на тоа дека предметни кои специјалното обвинителство оценува дека не се во нивна надлежност, не треба да останат негде по фиоките, него истите предмети тие да бидат должни да ги процесуираат во јавното обвинителство за да секако вид на криминал и корупција да биде доследно до крајот проследен и да има казни за истите. Зошто тврдиме дека специјалното обвинителство треба да продолжи се со работата? Најпрво треба да сакам да кажам дека ставот наш како партија дека досега специјалното обвинителство ја немат исполнато целта за која е основано. А тоа го покажува повеќе фактот што досега имаме казна за од страна на специјалното обвинителство и судовите кои се покренали нели иницијативи за представници на албанската опозиција. Ако го зборуваме за изборен криминал, се знае во албанскиот политички кампус кој злоупотребува, уценува и краде избори веќе 17 години. А тоа е политичката партија и нивните представници кои денеска се дел од власта и кои се дел од власта веќе 17 години. И наместо само закони и харти, Јанцата за албанците мисли дека не треба само да се додава само нови харти и закони, него ако сакаме да покажеме дека сме заинтересирани за правна држава, треба да даваме примери и за функционери, бивши и сегашни, кои треба да се казнуват ако ја има злоупотребена службата должност. А не овие тела кои се формирани да служат како одбранбени тела кои ќе ги заштитуваат функционерите на било каква политичка партија. Ако зборуваме за предлогот на владата, нормално, би сакал да кажам дека овие адхок тела не се формираат само и немаме како случај како пример само во Македонија, имамо повеќе држави вакви адхок тела кои уште ден денеска ја вршат својата должност. Примерот е Руманија, има друг пример кој се совпаѓа во со истиот период кога и специјалното јавно обвинителство беше формирано во Македонија, е примерот на Украина, исто така таму во 2015 е формирано специјално јавно обвинителство и кои за досега има процесуирано до крај и се во затвор околу 24 граѓани кои и бивши функционери кои злоупотребиле служба должност и наместо
да ја престанат како функција и да донесат закон таму за да престане функцијата на специјално обвинителство, тие уште повеќе го надградуваат тој начин на делање права преку формирање на специјално судство кој ќе ги процесуира сите апелирања што се прават врз одлуките кои ги донесуваат судовите во основа на обвиненијата на специјалното јавно обвинителство. Ова би бил добар пример и за Македонија. Ние апелираме да се направат промени на законот за специјално јавно обвинителство, да нема рокови кои ги спречува да ја вршат нивната должност и заедно со тоа да се формира по ист пример и на Украина специјално судство кој ќе се занимава исклучиво со овие предмети од специјалното јавно обвинителство. Ако зборуваме за законот за кој го предлага владата, ние имаме примерби и сите тие примерби се во насока за да го спречиме и да оневозможиме политички партии да продолжат да ја партизираат и политизираат судството и еднаш за секогаш веќе да почне да профункционира правната држава. Еден од предлозите би било со закон да се санкционира секој бивш или сегаш или во иднина граѓани на Република Македонија кој ќе биде избран или именуван од страна на владата и во минатото кој бил именуван од страна на владата во било која функција, било тоа министер, заменик министер, директор и така натаму, да нема право да биде член на Советот на обвинители, на Советот на судовите и така натаму. Бидејќи нема никаква логика цело време да зборуваме за деполитизирање на судскиот систем, а од друга страна да во судскиот совет да инсталираме членови и бивши функционери на политички партии кои ќе одлучат и ќе одберат обвинители од целава држава кои ќе треба да судуваат и да делат право. Од друг аспект, мислам дека во законот треба да се инкорпорира началата на употребата на јазиците кои се предвидени во законот за употреба на службените јазици. Значи тоа и во сегашниот закон за јавно обвинителство не постои. Ниту постојат преведувачи по сите судови во обвинителството. Друг предлог наш би бил дека сите прислушкувања треба да продолжат да служат како материјален доказ и во иднина. И истите тие, мислам дека имајќи предвид на врз каква криза поминавме и што ни се случуваше во минатото, истите тие докази треба да подлежат на треба да бидат материјални докази за судството, но и од друга страна треба за истите да пресудува и општеството и граѓаните на Република Македонија, бидејќи се работи за предмети кои претежно се дизлосторства кои се направени од страна на граѓани кои се избирани и вршат јавни функции. По таа насока, треба во закон јасно да стои и да се санкционира дека сите овие материјални докази, исто така, освен што ќе се употребат како материјални докази во судовите, треба да бидат објавени за да граѓаните исто така да имат можност да пресудуваат за политичките опции, за политичките фигури кои тие ги имат избрано со свој глас и да одлучат во иднина дали би гласале пак за истите функционери.